Во рамките на неколкудневната работна посета на Шпанија, градоначалникот на Струмица Косте Јаневски оствари средба со градоначалници и заменици градоначалници на градовите Кастелон, Валенсија, Аликанте и Елче од Шпанија. Како што соопшти од општината, на средбите тој ги презентирал можностите за соработка и проектни апликации за југоисточниот регион, а посебно за Струмица, и тоа во делот на развојот на туризмот, селектирање, собирање и преработка на отпад, вклучително и дрвна маса, инфраструктурни проекти и мали и средни иновативни компании. Договорени биле и идни активности за соработка во искористување на можностите за претприемачите и стартап компаниите да имаат директна поддршка од општина Струмица, како и од шпански партнери за користење на средства од европските фондови, грантови и посебна поддршка во проекти за приватниот сектор во соработка со академскиот, како и училиштата кои се во фокусот на програмата Еразмус Плюс. Разговаравме за можностите на нашите општини од Република Македонија да учествуваат во некои европски фондови, можностите да со партнерство со некои општини кои што се адекватни на нашите општини во Република Македонија, заеднички да настапуваме и да потенцијално користиме некои можности кои што европските фондови ги користат. Таа беше идејата, слушнавме повеќе идеи од конкретниот реалниот сектор, слушнавме потреби од општински и социјални сфери, така да потенцијалот постои, дата базата е направена, стартуваме со евентуалните можности да заеднички настапуваме пред европските фондови. Во рамките на посетата било договорено формирање бизнис иновативен центар во Струмица на иницијатива на неколку компании и општината, кој ќе се реализира во соработка со шпански, белгиски и холандски партнери. Младите луѓе иноватори, како иновативните стартапи и мали и средни компании, ќе имаат и грантовска поддршка покрај другите видови мерки на поддршка согласно европските фондови. Делегацијата посети неколку универзитети, приватни компании, бизнис центри и инкубатори, каде може да се видат функционални иновативни идеи и директно да се разговара со нивните први луѓе. Според градоначалникот Јаневски, општина Струмица многу брзо ќе ги почувствува бенефитите од оваа посета, од воспоставените контакти и договорените активности и како општина преку европските фондови ќе им даде максимална поддршка на приватниот сектор и младинските иницијативи како двигатели на локалната економија.